Со овие пензии не можеме да го истуркаме месецот. Плаќаме сметки, лекови, за храна не останува ништо. Пензионерите бараат покачување на минималната пензија со минималната плата и линеарно зголемување на сите пензии. Според нив, моменталната висина на пензиите не е доволна за пристоен живот. Согласно новата методологија за пресметка на пензиите, во март просечната пензија од 17.666 денари се зголеми на 19.150 денари. Имаме повеќе барања, незадоволството е преголемо меѓу луѓето. Меѓутоа, како две прво ќе ги издвоиме, и во другите градови веќе ги кажаа. Првото барање е да се покачи минималната пензија, обавезно и што поскоро. Значи, висината на минималната пензија да биде во висина на минималната плата. И второто барање е, што е исто многу оправдано, да бидат покачувањата линеарни, да не бидат процентуални, за сите пензионери да бидат по 3500 денари на секое покачување, како за најмалите пензии, така и за најголемите пензии. Нема зошто да има разлика. Со минимална пензија 12.000, која не можеме да живееме, не само јас, и моите колеги позади што се. Најмалку да биде 25.000 пензијата. Струјата е покачена, парното покачено, и вода, и телефони, а за храната да не зборуваме. Уште немаме лубеница пробано, од што не можеме да си дозволиме да купиме овошје, а па да не зборуваме другите сирења, кашкавали и сите тие работи. А на внуците не можеме да си дозволиме една чоколада да му купиме. Бараме да се покачи пензијата или најмалку 20 до 25.000. Изминативе денови, протести на пензионерите имаше во повеќе градови во земјава.